Локалитетите Баргала и Била Зора дел од предвидените капитални проекти за годинава на Министерството за култура и туризам. Министерот Љутков во денешната изјава посочи дека годинава, заклучно со Штипскиот и Свети-Николскиот локалитет, Министерството ќе вложи средства во нивно истражување. Вели дека оваа година акцент ќе се даде и на младите лица во државава. Како капитални проекти, целосно ќе се финансираат во областа на археологијата, годинава ќе се вложат средства во истражување на локалитетите Корошишта, Била Зора, Манчевци, Баргала Штип, Стибера Прилеп и Тумба Маџари. Она што сакам да го истакнам е дека годинава со особено внимание се пристапи кон младите уметници, кои допрво почнуваат да ја градат својата кариера и кои досега и реално и не биле финансиски поддржани. Културата конечно ќе си го заземе своето заслужено место во нашето општество и ќе претставува платформа на креативност, иновативност и динамичност. Културата не само што ја збогатува нашата идентитетска разноликост, туку игра клучна улога во меѓусебниот дијалог, заедништво, размена на идеи, градење мостови помеѓу различни заедници. Воедно со вложување во културните проекти, ние инвестиравме во иднината на нашето општество, поттикнувајќи нови перспективи и можности за сите нас. Она што додатно го истакна министерот Љутков е тоа дека наскоро се објавуваат и резултатите од конкурсите, па топло им честита на добитниците, посакувајќи им успешна реализација на нивните проекти.